Каква сме ние држава во која што претседателот на Надзорната комисија за следење на разузнавачките служби не може да добие безбедносен сертификат, а со тоа не може да се одржи ни една седница за следење и надзор и работата на АНБ и Агенцијата за разузнавање? Значи, он ќе ставел еднаш за секогаш крај на злоупотребата на овие служби, а воедно, истовремено, ни една седница на оваа комисија, која што треба да ја следи работата на овие две разузнавачки агенции, не може да се одржи. Зашто? Затоа што претседателот нема безбедносен сертификат. Ако тој човек не може да добие од било која причина безбедносен сертификат, тоа е уште поголем пораз за оваа држава, затоа што пратеник во собранието на оваа држава е човек кој што не може да ракува со материјали кои што се од несразмерно значење за државата. Каде ние живееме? Убаво праша колегата Ландов. Го прочитав статусот пред да почнеме со емисија. Каде ние живееме? Кој е оваа играчка од државен апарат? Значи, единствениот надзор на овие две агенции го врши оваа собраниска комисија. Таа собраниска комисија не може да профункционира година и како ние ќе добиеме разрешница за овој случај, за било која злоупотреба? Африм Гаши не ја закажал седницата за труд и социјала за законот за бранители, а? Ама за надзора. Аме како ќе ја закаже, ја не знам. Славјанка ќе ќе претседава. Ау, Африм Гаши, абе зашо па вие у коалиција со ВМРО сте, бе, дајте им сега пред избори им треба. Еј, Гаши да го молите да пушти им да направат малце политички поен некој, да направат некоја, демек, бранителите и така натака.